Како што би рекол апостол Павле, мене не ми е тешко да ви повторувам едно исто повеќе пати. Тоа апостол Павле го кажува во едно послание. Браќа и сестри, може ќе повторам нешто што веќе сум го кажал, но една работа знам. Да не беше Божјата благодат, ќе изумревме сите. Бог толку многу не возљуби, го даде својот син, и секој кој верува во него да не загине, него да има живот вечен. Вечниот живот се состои во тоа да се познаваат тебе, Татко, и оној кого ти го прати. Тоа е вечниот живот. Не е вечниот живот разни глупости. А заради тоа што веќе го имаме вечниот живот, ние, кои сме дошле одозгора, сме се родиле наново одозгоре, нас не не доликува да правиме работи кои што не се одозгора, така? Значи, тука се сложуваме сите. Значи, заради тоа, не заради тоа што мораме, него заради тоа што ние сакаме да правиме. Бог да прави во нас да сакаме и да го правиме тоа што му е него угодно. И тоа пак е за негова слава. Да не каже некој: „Браво, браво, за кого?“ За некој Кире, успеал, направил, леле, браво Кире, слава на Кире, не. Беше поента да не се залажуваме. Се што постигнуваме, фала му на Бог. Јас знам дека сите ова го разбирате, ама можеби некои од нас не го сфатиле баш најточно. Значи, колку повеќе стануваме свесни за Божјата благодат, толку повеќе вршиме дела кои што се достојни на покаяние, кои што доликуваат дека веќе сме во благодат, кои дела кои доаѓаат од самата благодат, кои течат како реки од жива вода. Амен.